Конечно е решен деценискиот проблем. По речиси 30 години жителите од Штипска Балканска добија чиста вода за пиење. Изградбата на водоводната линија, која оваа населба ја поврзува со градскиот водовод, траеше повеќе од една година. Во овој период се постави систем во должина од 2 километри. Денеска е првата фаза која што ја завршивме и тоа е приклучување на околу 200 жители од оваа населба на градскиот водовод, што значи дека ние до денеска реализиравме проект од околу 300.000 евра и водовод со должина од околу 2 километри. Сакам да честитам на сите вработени во јавното претпријатие Исар, на целиот раководен тим, предводен од директорот Живко Тасев, на сите кои што беа инволвирани и ангажирани во работата и во донесувањето на овој многу значаен водовод после 28 години во населбата Балканска. Со ова се става крај на проблемите, кои значеа чести дефекти, недостиг на вода, но и сомнителен квалитет на истиот. Се радувам, водата е живот. Прво тоа треба да го знаеме и се радувам од денеска што ќе пиеме чиста вода за пиење. Мојот буџет сега, од мојата пензија што одеше, што купувах флаширана вода, од денеска понатаму више нема да купувам вода. Се што се направи, се е убаво. Е, сега би требало да биде баш уреден, баш како што кажа, само цената зависи кој ќе биде, што ќе биде. Ние сме на горната линија, оши не сме, и имаме од овоа. Ама доволно е. Ипак ќе имаме од оваа новата линија. Од јавното претпријатие Исар најавија дека освен што овдешните жители ќе пијат чиста и здрава вода, тие ќе ја плаќаат и по намалена цена. Може да кажам дека цената на чинење на 1 метар кубен сега ќе изнесува 31,96 денари, а до сега граѓаните плаќаа во оваа урбана заедница 40 денари. Значи, два пати ја намаливме водата, 2018 за 5% и сега 5%, значи тоа е 10%, и граѓаните ќе пијат поевтина вода, ќе плаќаат поевтина вода и ќе пијат чиста и здрава вода. Проектот кој конечно се реализира, го поздравија и од урбаната заедница на населбата Балканска. Сакам да изразам голема благодарност до градоначалникот Благој Бочварски, до јавното претпријатие Исар за овој голем проект што со години ние од Балканска го тражиме, до сега немаме вода чиста за пиење, имаме техничка вода. Инаку градоначалникот Бочварски најави дека веднаш ќе се започне и со приклучување и на горниот дел на населбата, а веднаш потоа ќе следува и приклучување на Чардаклија и Македонка. По повод приклучувањето на Балканска на градскиот водовод со Facebook статус се огласи локалниот лидер на ВМРО-ДПМНЕ Иван Јорданов. Градоначалникот Бочварски вети чиста вода за пиење за жителите од населба Балканска во првите 100 дена од неговиот мандат. Од ветувањето до денес поминаа повеќе од 600 денови. И по толку време, денес градоначалникот се обидува да прикаже на јавноста дека работата е завршена, но реалната состојба на терен кажува нешто друго. Вода за пиење од градскиот водовод имаат добиено само дел од семејствата, околу 50, на населбата, додека останатиот поголем дел сѐ уште немаат приклучок на градскиот водовод. Покрај оваа лага, градоначалникот заборава да каже дека целиот проект беше изготвен со набавени цевки од претходната власт. Неговата полесна работа беше само да ги постави, но поради неспособност тоа сѐ уште во целост се нема случено. Стои во Facebook статусот на Јорданов.